вечер, почитувани гледачи, добро вечер, драги лото пријатели. Добро ни дојдовте во најновото издание од вашата омилена игра на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, драги мои, се надеваме на седумка, се разбира, но и на многу други добивки од нашите две игри, од играта Лото 7, но и од играта Џокер. Знаете дека седумката се зголемува од коло во коло, а вечерва ве очекува премија вредна над 26 милиони 700 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 434 илјади евра. Доколку сте се вклучиле во играта Џокер, да напоменам дека нашата Џокер премија изнесува над 1 милион 700 илјади денари. Земете ги вашите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира, а пред да започне извлекувањето, да си ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер, добре ни дојдовте. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Елена, дали го имаме она зелено светло за старт? Добро вечер, се е подготвено, може да започне ова извлекување. Така, ви благодарам многу. Подгответе се вие во својот дом или каде и да не гледате во овој миг. Одиме со џингл. Ајде, најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 55-то коло е 3 милиони 271 илјада 680 денари. Има одиграно 109 056 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 635 840 денари и фондот за седумка, како што најавив и на самиот почеток, е над 26 милиони 700 илјади денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Во исчекување сме на првиот број. Запишете го бројот 25. Првиот вечерашен број е бројот 25. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. 25 па 33, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во очекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 20. Заокружете го бројот 20. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува над 26 милиони 700 илјади денари, односно над 434 илјади евра. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 21. Заокружете го бројот 21 и веќе имаме добивки со четири погодоци. Оваа добивка ви носи 300 денари, тоа добро го знаете, моментално 35 четворки. Но сигурна сум дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Па заокружете го бројот 23. Петиот вечерашен број е бројот 23. Овој број ни донесе седум петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Шестиот вечерашен број е бројот 4. Заокружете го бројот 4 да видиме што ќе ни донесе овој број. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, што значи ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31 и овој број, драги мои, ни донесе три шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 25, 33, 20, 21, 23, 4 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 20, 21, 23, 25, 31 и бројот 33. И можеме веднаш да се информираме за добивките. Неофицијалниот извештај ни покажува дека со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 121.224 денари. Со пет погодоци имаме 83 добивки со вредност од 2921 денар и со четири погодоци имаме 1412 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 27 милиони денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, а оние кои што не се најдоа на нашиот среќен список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, драги мои, имам неколку информации кои што сакам да ги споделам со вас. Првата се однесува на крводарителската акција која вчера беше спроведена во нашите простори, во соработка со Црвен крст и со Институтот за трансфузиона медицина. Државна лотарија организираше крводарителска акција во која учествуваа голем број вработени лица и која има тенденција да премине во традиционален чин на хуманост. Сакам само да напоменам дека крводарител може да биде секое лице на возраст од 18 до 65 години со добра општа здравствена состојба, а едно крводарување може да спаси три до четири човечки животи. Втората информација е поврзана со нашите нови продажни места. Имено денес се случи свеченото отворање на новото продажно место на Државна лотарија во центарот на Куманово. Токму таму ќе можете да си ги уплаќате своите седум среќни броеви или пак да изгребете некоја инстант грепка. А исто така, сакам да ве поканам во петок на отварањето на наше ново продажно место во Тетово, во центарот на Тетово. Ново среќно место кое што се надевам дека ќе донесе голем број на среќни добитници, а во сабота, драги мои, нашиот тим ве очекува во центарот на Охрид, на дружба и на многу изненадувања токму од игрите на среќа. Па, ајде да го погледнеме оној прилог кој што е наменет токму за ова вечерашно издание и веднаш потоа можеме да продолжиме со нашата втора игра Џокер. Греби и вози со новиот инстант лос на Државна лотарија, 7 по 7. Лос кој ви дава шанса да станете добитник на еден од 14 возила од категоријата СУВ. Седум автомобили Hyundai Tucson и седум автомобили Hyundai Bayon. Покрај овие главни премии, имате можност да освоите и парични добивки до 50.000 денари. Сè што треба да направите е во полето за гребење да пронајдете три исти символи или три исти парични суми. Која е твојата ѕвезда? Hyundai Bayon или Hyundai Tucson? Греби и вози со 7 по 7 на Државна лотарија. Така е, ве потсетивме на најновиот инстант лос на Државна лотарија, 7 по 7, лос кој ви нуди шанса да станете добитник на прекрасен автомобил Hyundai Tucson или пак автомобил Hyundai Bayon. Пронајдете го овој инстант лос во сите наши продажни места. А сега, драги мои, пополека стигнавме до втората игра Џокер. Знаете дека нашата Џокер премија за вечерва изнесува над 1 700 000 денари. Одиме со џингл, а потоа може да започне Џокер извлекувањето. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 55-то коло е 440.640 денари. Фондот на добивки е 220.320 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 740 000 денари. Сè е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, а вие запишете ги следните броеви. Првиот број на џокерот е бројот 3. Вториот број на џокерот е бројот 6. Третиот број е бројот 3. Па запишете 0. Уште една 0. И како за крај запишете го бројот 1. Ова е вечерашната џокер комбинација. 363 001. 363 001. Можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај и пополека да привршуваме. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме една добивка со вредност од 28.704 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1196 денари. Со два погодока имаме 233 добивки со вредност од 123 денари и со еден погодок имаме 2560 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 1.770.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. До видување.